Јас сум архитекта. Архитектурата ми даде можност и да навлезам индиректно во етнологијата. Од 1991 година го направив најмалиот етномузеј во светот во оваа просторија и од тогаш до денеска собрани се над 2000 експонати етнолошки кои го прикажуваат нашето минато, традицијата на сите народи и народности кои што живеат во Република Македонија. Тука секој предмет е за мене интересен. Овој обичен камен, вака, кој ќе се погледа, а он е стар 25 милиони години. Овие предмети беа присутни пред многу луѓе од 16 држави и 80 покраини на Турција. Мангали, ѓугуми, ибрици, а тука е анама облечена во алатурка. Ова е старо поише, околу два века стара е ова носија. Еве со делови тука атрактивни, кои навистина го сликуваат минатото на Отоманската империја. Во најмалиот етнолошки музеј во светот доаѓаат разни луѓе од повеќе држави во светот, но меѓу нив има и атрактивни личности. Во музејот до сега поминале преку 60.000 посетители од целиот свет. Во најмалиот етномузеј во светот го посети најмалиот актер во светот од Велика Британија, Ворвик, кој снимаше филмови за Хари Потер. А тука се направи филм по патеката на Марко Поло. Ја музејот би го подарил на Република Македонија, достојно да биде просторно и со име поставено, за да младите генерации можат да научат од овие наши традиции и да го продолжат заветот кој јас сум го почнал пред многу, многу години.